Почитувани млади, почитувани сограѓани, вандализмот, анархијата и беззаконието се одраз на немоќ во политиката. Тие се појавуваат кога партиите на власт свесно работат против народот и државата, а за тоа немаат поддршка ни од своите поддржувачи. На трибината во Прилеп, во присуство на министерот Оливер Спасовски, беше ускратено основното право на политичко дејствување. Имено, беше искршена, демолирана кутијата во која требаше да се собираат донации за школување на децата на прилепските функционери, кои безмилосно ги грабаат вашите пари оваа година. Иако ви ветуваа дека сите граѓани и деца се исти и ќе дојде живот за сите. Го прашуваме министерот, зошто, кога веќе сторителот е познат, не е приведен и нема пријава за него? Дали тоа го направил со ваша наредба и знаење? Зошто сѐ уште не е разрешен командирот на полициската станица во Прилеп, за кој се сомневаме дека нема соодветно образование? Двајцата, за кои ве прашувам, во саботата седеа во првите редови на трибината, на која зборувавте вие, а беше очајно посетена и бојкотирана. Бојкот кон вас и владата е заради штитењето на криминалот, антимакедонските, антиприлепските двојазични политики.